Отвореното студио на 1ТВ со мене Ацо Кабранов, како што пред отприлика 2 часа јави 1ТВ, приведен е екс-спикерот, сега пратеник Трајко Велјановски, однесен на распит во Кривичниот суд во Скопје. На распит се и екс-министерот Миле Јанакиевски, екс-министерот Спиро Ристовски и уште неколку лица. Овој распит е на барање на основното јавно обвинителство за случајот Крвавиот четврток. Ние еве сега на почетокот ќе се вклучиме повторно, ќе го вклучиме Игор Стефановски, тој е пред Кривичниот суд. Игор, се слушаме ли? Ацо, пред 10 си имаме комуникација, пред 10 минути од Кривичниот суд излезе пратеникот Трајко Велјановски, поранешниот собраниски спикер, бидејќи за него не беше возможно да се спроведе распитот во Кривичниот суд, кој е осомничен како организатор, еден од организаторите за крвавиот упад во законодавниот дом од 27 април 2017 година, бидејќи на Велјановски се уште му важи пратеничкиот имунитет. За да почне неговиот распит, треба тоа да помине низ собраниските филтри, односно од неговите народни избраници, односно од неговите колеги народни избраници, треба прво да му биде симнат имунитетот за подоцна да биде испрашан пред судија на претходна постапка, конкретно за истрагата на обвинителството за организиран криминал и корупција. Тој не сакаше многу да одговара пред медиумските камери, но кусок кажа дека не чувствува одговорност и дека не ги организирал собраниските инциденти. И покрај Велјановски, неофицијално осумничени во истрагата на обвинителството за организиран криминал се и бегалците Никола Груевски, поранешниот премиер, и Никола Бошковски, екс-разузнавачот, но Груевски е во Унгарија, Бошковски пак во Грција. Додека пак на распит пред судија на претходна постапка се екс-министрите за транспорт и врски Миле Јанакиевски и за образование Спиро Ристовски пред судија на претходна постапка. Обвинителството за организиран криминал и корупција излезе пред малку и со соопштение. Во целост ке го прочитам. Цело вела дека по спроведена се обсежна предистражна постапка, надлежен обвинител од организиран криминал донесе наредба за спроведување на истражна постапка против 5 лица за кои постои основано сомневање дека сториле кривично дело терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста. Наводите од предистражната постапка укажуваат дека осумничените на почетокот од 2017 година подготвиле и реализирале план со намера да оневозможнат мирно примопредавање на власта. За таа цел ги организирале и материјално ги поддржале масовните протести, најпрвин пред Државната изборна комисија, а потоа и протестите на движењето за заедничка Македонија, кој кулминира со насилното влегување во собранието на Република Македонија на 27 април 2017 година. Осумничените како организатори ја вклучиле се вкупната партиска структура и материјални средства за исполнување на целта и овозможиле континуирано намалување на бројот на полициски службеници за обезбедување на протестите. Со намера да го загрозат уставниот поредок и безбедноста, критичниот дел маси во законодавниот дом вклучиле патриотски здруженија, ангажирале лица за извршување на насилство. Воедно од седиштето на политичката партија во Скопје и другите градови, во исто време еден од осумничените со возило, собственост на управата за безбедност и контраразузнавање, донел огнено оружје и панцири елеси пред собранието на Република Македонија, што биле наменети за лица што протестираат, имаат искуство во ракување со оружје. Со овие активности осумничените предизвикувале чувство на несигурност, загрозување на стравка и граѓаните. Ценејќи дека се исполнети законските основи, надлежен јавен обвинител до судија на претходна постапка при основниот суд достави предлог за определување мерка притвор за во обвинителството, односно не прецизира за кои луѓе конкретно се работи, меѓутоа веќе е познато според информациите кои се објави 1ТВ како и досега, дека станува збор за поранешниот премиер Никола Груевски, екс-разузнавачот Никола Бошковски, кој ги донел според обвинителството огнените оружја пред законодавниот дом на 27 април 2017 година. Трајко Велјановски како тогашен председавач на конститутивната седница, кој претходно беше 10 години председател на законодавниот дом,
екс-министерот Емилијана Киев за транспорт и врски, како и екс-министерот за образование Киро Ристовски од претходната власт. Тие се Ристовски и Јанакиевски во овие моменти се на распит пред судија на претходна постапка, а сите тие беа споменати во текот на судските процеси за собраниските инциденти, односно крвавиот упад во законодавниот дом од страна на судењето токму во овој суд рочиште, кое што во јавноста имаше континуитет дека е маратонско судење. Бројски бил посечен од страна на загрозениот, односно заштитениот сведок дека бил за еден од организаторите, додека Трајко Велјановски се беше споменат од самите обвинети на обвинителна клупа, додека дава свој распит. Дел од осомничените кои што се за оваа постистрага на обвинителството како организатори за крвавиот четврток беа споменати во Вибер комуникациите како организирале протести, односно коментирале за време на упадот во законодавниот дом. На тогашниот собраниски спикер, односно председавач на конститутивната седница Трајко Велјановски му беше и одземен мобилниот телефон на вештачење. Овие прашања Велјановски не ги одговори пред медиумските камери пред малку, пред 10 минути од како се замина од кривичниот суд, но затоа потенцираше дека не е организатор. Што току и пред него излезе и судиката Добрила Кацарска, која што всушност е и водечки судија за процесот 27 април, каде што исто така во овие моменти има 17 обвинети за терористичко загрозување и на уставноста и безбедноста, а веќе процесот е во завршни зборови. Кацарско објасни и законот за кривична постапка, потенцирајќи дека не може овие осомничени кои што сега добрува обвинителството ја води истрагата и пред судија на претходна постапка веќе се осомничени, да биде да е споена постапката, бидејќи така и налога законот за кривична постапка. Меѓу другото, Кацарска спомена дека утре веќе продолжува судскиот процес со давање на завршни зборови на уште 4 обвинети за собраниските инциденти, зашто според неа објавата на пресудата би била за една недела. Да не должам многу да погледнеме изјавата на судиката Добрила Кацарска. Па пред се јас не знаев дека се пред судот лицата за кои што вие велите дека се организаторите и не би можела ништо да коментирам, затоа што сепак тоа е предмет кој што го работи со обвинителството и не можам да коментирам, ама по оваа фаза ништо. Обвинителството тврди дека на база на сведочењето во вашиот процес на Александар Василевски Нинџа ја темели истрагата. Знаете ли каква пресуда ќе донесете за него? Се шпекулираше дека се спогодува со обвинителството, но и со судот. Со судот не може да се спогодува, не во оваа фаза. Се знае кога може обвинет да прави спогодба пред суд. Со мене во никој случај, на крај на завршни зборови сме, не станува збор да прави било каква спогодба. Дали со обвинителството има некаков договор, некаква спогодба, тоа не би можела јас да коментирам. Утре очекуваме да ги слушнеме последните завршни зборови. За кога се очекува пресуда да се носи? Па се надевам дека утре ќе завршиме со последните завршни зборови. Остана уште 4 обвинети. Се надевам дека во рок од недела дена би требало да биде објавата на пресудата. Иако морам да кажам дека законскиот рок за објава е 3 дена, секој се придржувам на тој рок, но сите вие знаете дека се работи за исклучително обемен предмет, тежок предмет и во овој случај ќе ми треба барем недела дена да ги спремам да ја спремам објавата нормално и да видиме околу казните. Да, Игор Стефановски останува пред кривичниот суд. Ќе го вклучиме во централниот дневник, што е за 25 минути. Сега накратко, само пред да го почнем разговорот со мојот гостин, градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари, накратко само да се вклучиме пред домот на приведениот Трајко Велјановски. Таму претходно ја вклучивме колешката Весна Велковска. Весна, се вратили Велјановски затоа што во суд констатираа дека има имунитет и не може да му вршат распит.
Така е, пред околу 10 минути поранишниот собраниски спикер Трајко Велјановски се врати во својот дом овде во Скопската населба Ѓорче Петров од распитот во јавното обвинителство, каде што при тоа по наредба на основното јавно обвинителство за организиран криминал беше приведен за распит. Значи, како што реков, пред те околу 10 минути се врати собранискиот спикер Трајко Велјановски во својот дом. Инаку Трајко Велјановски по наредба на основното јавно обвинителство беше приведен и бидејќи се сумничи за настаните од 27 април. Велјановски да. Извини. Да? Дали Трајко Велјановски кога се врати ти каже нешто? Како е приведен и зошто тоа веќе го нашите гледачи го знаат? Дали ти изјави нешто сега кога се врати од суд? Значи, собранискиот спикер беше со своето обезбедување или шофер, беше далеку, нашата екипа беше далеку затоа што тоа траеше ацо неколку секунди. Беше паркирана джипот пред вратата од неговата куќа, излезе од джипот и веднаш влезе. Тоа беа неколку секунди. Да. Но времето беше кратко. Добро, ти благодарам, остани таму и обиди се ако можеш да добиеш изјава од Трајко Велјановски. Реков во централниот дневник кој што е за 20 минути, повторно ќе имаме вклучување во живо и од Кривичниот суд. Игор Стефановски и Весна Велкова, ако успее да добие изјава од Трајко Велјановски. Инаку јас за вечерва, господине Таравари, добро вечер, малку е вонредна состојбата, па почекавте, но се надевам и вие следевте, се информирате што се случува. Добро вечер. Да. И нас не интересира, сите не интересира како и што ќе се случува. Да. Инаку, господинот Таравари го викнав за две работи. Го викнав за онаа траорот што се уште трае во Гостивар и ке трае, и за вчерашната ваш на Фејсбук објава, па после и денеска се огласи Министерството за образование, дека по втор пат ви ги одзима централната власт, ви ги одзима ингеренциите за образование, за назначување на директори. Најнапред сакам да ве прашам, ја знам дека Гостивар се уште тагува и ке тагува, дека атмосферата е траорна и дека сите се во исчекување од повредените се уште има во критична состојба, 15 жртви се, но денеска имаше повторно дека 4 се уште во сериозна здравствена состојба. Точно така, едно од поголемите несреќи што се памтат. Да. Да не речам и во Македонија, Да. меѓутоа посебно во Гостивар, мал град да има толку голем број на жртви за еден ден. Генерално млади луѓе, студенти, вработени во администрација во Скопје. Беше катастрофален настан што не погоди сите што живееме тука, не само гостиварци, туку цела Македонија, цела држава. Знаете, реков, мал град, скоро сите имавме по некоја жртва. Толкав е Гостивар. Ние сме побрзани едни со други. 2-3 дена беа денови кои што немаат зборови со што може да се опише. Ја посакувам никогаш и никаде да не се повтори во нашата... Господине Таравари, вчера излезе една информација дека возачот на автобусот кој и целото семејство се иселиле, не се чувствувале безбедни и покрај тоа што ги чувала полиција, бидејќи имал закани од веројатно од загинатите или од повредените. Колку е, имате вие таква информација? Немам такви информации, искрено. Ја возачот вечерта кога се случи дента ја последен сад. Тој е од Гостивар, нели? Од Гостивар, од Гостивар. Јас се видов со него. За среќа беше добар. Меѓутоа нормално во лоша психичка состојба. Ја не сакав да го прашам што се случи, како се случи. Знаете, таа вечер беше вечер кој се спасува, кој е жив и кој е мртов. Кој е многу повреден или да. И тие беа приоритети, воопшто не го прашав. Меѓутоа од лицето и од комуникацијата што ја имав со него таа првата вечер, зборам за вечерта 13 февруари, пред една недела,
се гледаше дека има огромен психички стрес. До вас како градоначалник не дошла таа информација дека има сериозни закани и дека полиција го чувала неговиот дом? Не, ја искрено и не сум комуницирал. Утредента го барав повторно во болницата, бидејќи секој ден ги посетувам сите болни и во 8 септември и во клинички центар. Не го најдов тука. Ми кажаа дека е пуштен во домашни услови. И јас не сум се сретнал, а немам вакви информации, еве прв пат слушам. Можеби не сум успеал ни да следам портали и весници. Не сум успеал овие денови, бев малце позафатени, искрено немам таква информација. Меѓутоа, ако е тоа вистина, е доста некоректно. Да, и дека семејството заминале од Гостивар, некако се фокусира кон него, а треба прво истрагата да покаже што е, како е, па потоа да покажеме со прст кон некој што е кривец. Секако се согласувам. После ова мора некој да сноси одговорност. Сигурно. Без разлика, меѓутоа би посакал и крајно време е да почне да функционира правната држава. Да почнат институциите, да почнеме да им веруваме на институциите на системот. Значи би сакал точно и како градоначалник на Гостивар, меѓутоа и како обичен граѓанин на Гостивар и како лекар на оваа држава, сакам да знам зошто се случило и како се случило. Јас лично често патувам со тој автобус, мојот син често се патува. Сега се случи, мојот внук загина во таа сообраќајна несреќа и стварно треба граѓаните да знаат што се случило, како се случило и кај е кривицата. Така. Имало вонредна контрола, имаш информација вчера или завчера. Да, прочитав. МВР направиле вонредна контрола на автобусите и на оние минибусите, што се, и загрижувачка информација дека на 3 автобуси не им работеле сопирачките а еден од минибусите го возел возач без дозвола. И јас го прочитав тоа, не знам колку е вистина, не знам тоа, меѓутоа зарем требаше ова да се случи за да почнеме да ги контролираме автобусите и минибусите. Повторно апел до институциите, требаше пред да се случат вакви несреќи, меѓутоа барем сега да се превземаат чекори за да не се случи повторно, да не се повтори ова што се случи со автобус на Гостивар, конкретно во село Ласкарце. Не, информацијата е бидејќи ја прочитав истата, меѓутоа МВР, тогаш тоа е скандалозно, да збориме искрено. Ако 90% од 10 9 се неисправни, тоа е скандалозна вест. Така мора да се превземаат. Само Дурмотурс прави технички преглед, само ја не знам дека Дурмотурс имате друг технички преглед или само ми се чини 2 технички прегледи се. Не се само. Не е само една, меѓутоа едното е кај што е собственик, мислам дека е Дурмотурс собственикот. И најверојатно според информациите кои што повторно не сакам да бидат криво сватени, автобусите, мислам овде има конфликт на интереси, дефинитивно. Не може газдата на фирмата за автобуси да ги прегледува на своите. Може би таму има и контроли со кои што ќе се потврди дека сигурно ги прегледува, се било во ред. Ја би посакал така. Има логика и во тоа, не би сакал сигурно неисправен автобус. Секако не е во ред и газдата на фирмата и да ги прегледува. Ја мислам дека ова е првото разочарување. Се надевам, повторно велам, да знаеме, барем да знаеме што е причината зашто настана. Навистина е невозможно 3 барикади да бидат поминати, околу 20 метри да биде исфрелен автобусот и сега да имаме 15 жртви, тројца кои се борат за живот, кои се во многу сериозна состојба, пред малку ги посетив, и околу 30 и, ако не се лажам, 32 пациенти кои се повредени, тоа сериозни повреди. Скоро сите се со сериозни повреди. Добро, од вчера имате друг проблем. Сега со централната власт и вие прилично остро настапивте и писмо до премиерот сте напишале. Писмото за премиерот е пред една година. Тоа писмо е пред една година, меѓутоа одредени портали го злоупотребија и го извадија сега. Меѓутоа без разлика, нема врска. Ја така сум мислел пред една година. Тоа се работи кои што ги напишав пред една година. За жал, многу работи од тие што ги предвидов сега веќе се тоа што се случува вистина во Република, за жал во Република Македонија. Меѓутоа нашиот искрено конфликтот е со ДУИ, со централната власт која што раководи Министерството за образование. Тие денеска ви одговорија дека направиле една инспекцијска контрола
Не е една. Не Направени било се законски, па сте ги суспендирале, но повторно сте ги вратиле истите. Не е така. Ја би објаснил за јавноста да знае. Значи, откако станав градоначалник, тоа е 2 ноември 2017 година, после месец дена беа разрешени директорите што беа назначени од претходниот градоначалник. Не ЗБ-та, односно од ДУИ. Градоначалник, да, од ДУИ. Нормално, значи партиска битка вие? Не, дефинитивно не. Значи јас назначив директори, одев колектив по колектив. И барав од колективот што се вработени таму сами да предложат. Сами да предложат. Предложуваа по 2-3 имиња и од нив едниот беше назначен. И окей. Беа одземени ингеренциите, ако не се лажам, некаде во јануари минатата година. Беа дека сум ги разрешил директор, не беа сите разрешени. Од вкупно 12 училишта, 3 останаа и 9 беа разрешени. Значи имаше и директори кои што останаа. И тогаш заменик министерот, сегашен министер, под огромен притисок кон тогашниот министер, истото се случи и во Струга. Во Струга, нели, алијансата беше претходно, така, да. Дојде господинот Мерко, ги разреши сите директори. И замислете, никаде не се земаат ингеренции, само во Гостивар се земаат. Окей. Реков, првите 9 месеци се окей. И знаете што, се случуја скандалозни работи во тие 9 месеци. Беа вратени сите исти директори на ДУИ што беа претходно. Знаете образованието во каква состојба е во Македонија, за жал. Таа институција, Министерството за образование, последните 15 години, сигурно 10 години раковедеше ДУИ. И го донесе образованието во Македонија во оваа дереже во која е денеска. И нормално, затоа се одржуваат, затоа е децентрализацијата. Затоа и се одржуваат избори. За да новата власт донесе освежување, да ги смени директорите, да почне да функционира како што треба. Знаете, тие бивши директори, сите се партиски војници кои што ги чуваа кутиите, експоненти на ДУИ. Значи, овие што вие ги поставувате не се партиски војници на Алијансата. Нема ни еден што е член на Алијансата. А зошто Министерството за образование во соопштението вели дека не ги исполнувале условите? Поголеми демагози отколку ДУИ не постојат. Значи, демагогија во живо. Битката ви е партиска? Не е партиска, господине Кабранов. Значи, битката е да почнеме да ги деполитизираме училиштата. Повторно сега, кога ги избирав директорите, собрав кворум на луѓе, кои што беа пензионери, професори, наставници, невладини организации, сите заедно. Ајде, ги викнав и политичките партии. Бевка е министерот. Му реков, ајде да седнеме, да ги избереме најдобрите. Еве, јас имам мандат да ги назначувам, јас сум подготвен, сите политички партии по еден консензус, да седнеме, да ги избереме најдобрите во училиштата. Оти е сериозна работа, ги бркаме, луѓето си одат, имаме екзодусот, не од Гостивар, туку од цела Македонија. Да. Ајде да дадеме сериозност на училиштата, ние сите што живееме во Гостивар ги знаеме најдобрите наставници, професори, кои што се во тие училишта. И повторно изборот беше луѓе, значи не беше мој избор личен, туку избор на една група на луѓе кои што размислуваа за доброто на тие училишта. И што се случи? Се случи по секоја цена да се вратат повторно директорите што беа од бившиот градоначалник. Замислете, имате директор назначен, само да ви еден минут, имате директор назначен кој што нема лиценца, кој што е по факултет економија директор на училиште, а не може да биде, мора да биде од училиштето вработен. Имавме 3 месеци, ова е се констатирано од инспекторатот за образование. Констатирано 3 месеци вработени луѓе во училиштата кои што не се пријавени ниту во пензиско, ниту во агенцијата за вработување, не се знае кои луѓе предаваат во тие училишта, бидејќи ингеренциите не беа под мене. И министерот сгреши. Сгреших затоа што објавија конкурси во сите училишта за да назначат директори на ДУИ, бившите, што беа од 2013 до 2017. Што се случи? Конкурсот е објавен во 2 весника, а не во 3. По закон е во 3. И тој самиот суспендира еден директор со тоа решение. Ја истото го направив. Ако за еден директор важело дека мора во 3 весника, зошто другите да не можеме да ги разрешиме ако се само во 2 весника објавени конкурсот за директор? И сега ова што се случува на релација ДУИ Алијанса во Гостивар,
се рефлектираше и на откажување на средбата. Знаете што? На премиерот со вашиот лидер. Знаете што? Дуи има сериозен проблем. Последните анкети покажуваат алијансата е многу близко. Денеска има една анкета во која што 18-14 е соодносот. Во Гостивар соодносот Алијанса Дуи е 2:1 за Алијанса. Во Полошки регион доминира Алијанса над Дуи. И оваа се тие и наети, да речам, што ги прават Дуи по секоја цена, кај може да штетат на Алијансата за албанците за во следните избори да не покаже подобри резултати и да ги победи нормално. Мислите дека ова случајно се погоди со набарање на консензуален кандидат, па во кое што би го поддржале и Алијансата? Решението за одземање на ингеренција е подпишано на 13 февруари. Објавено вчера. Денот кога се случило настанот во Гостивар. 14 февруари челниците на Дуи од Гостивар отидени се таму да бараат веднаш да се пушти решението за одземање на ингеренции. Замислите какви луѓе. А како коментирате тој ден имавме 5 погреба во Гостивар. Како коментирате ова што вашиот лидер за еден села ја откаже средбата со Заев? Заедно требавме да бидеме на тој состанок. Заедно требавме да бидеме. Синоќа седнавме, мислевме дека треба да размислиме и да разговараме со партиското раководство. Дали вреди секое одење ние или после или пред одење имаме по едно забивање со нож позади грб. Од кого? Па од Дуи, меѓутоа премиерот за жал ги затвара очите, премолчува, вели законот треба да важи, да. Треба да важи законот секаде, ама исто. И за сите исто. Синоќа одлучивте дека нема денеска да се сретнете со премиерот Заев за консензуален кандидат. Да седнеме, да размислиме повеќе луѓе, целото раководство, како ќе постапиме понатаму. Вие одите на варијанта најверојатно да имате свој кандидат. Размислуваме за свој кандидат најверојатно, меѓутоа нема да речам ништо, очекуваме партиските органи да донесат конечна одлука. Значи средбата со премиерот Заев за консензуален за сега денеска одлучивме да не бидеме таму. Тоа е во мораториум кај нас. Ќе одлуча повторно Централното претседателство на партијата, која ќе се одржи или утре или задутре. Значи, можно е да истрчате со свој кандидат председател? Се е можно. Можни се неколку опции, ќе видиме и ние размислуваме, ќе избереме најдобрата моментална опција за нашата партија, бидејќи со нашите гласови бија делегитимирале Дуи. Дуи, знаете, е дел од бивш режим. Господинот Адеми, министерот е министер на една режимска влада. Тој беше во последната режимска влада министер за европски интеграција, ако не се лажам. Значи, тоа е менталитетот. Дуи се најдолго на власт. Секој пат се па исто како Амди Бајрам, само некоја помодерна опција. Еве, од режијата ме опоменуваат дека при крај сме, дека за 5-6 минути треба да почне централниот дневник. Еве да почекаме да видиме што ќе одлучите како партија, со кој кандидат. Имате ли кандидати или допрва ќе размислувате за? Не, имаме имиња со кои што размислуваме, имаме опции, преговараме и со други партии, така да затоа велам се е можно, повторно Централното претседателство ќе одлучи кој потез ќе го играме во моментот. Значи, опцијата за консензуален кандидат со владеачкото мнозинство отпаѓа. И јас ќе речам се е можно, не можам да, ако ме прашувате лично мене, јас си знам својот став, меѓутоа повторно треба да одлучиме колективно. Не е тоа одлука на емоционална одлука на еден човек. И тоа не е добро во политиката. Господин Таравари, ви благодарам на гостувањето во отвореното студио на Еден ТВ и како што реков, за 5-6 минути ќе почне централниот дневник. Ја знаете, веста на денот е приведувањето на неколкумина, меѓу кои екс-спикерот Трајко Велјановски, двајцата екс-министри Јанакиевски и Ристовски, околу обвинителството за организиран криминал ги обвинува за организирање на крвавиот четврток. Значи, во Централниот дневник имаме повторно во живо вклучување од пред Кривичниот суд, каде што трае распитот на Спире Ристовски и Миле Јанакиевски. Чувте предходно во вклучувањето на колегата Игор Стефановски дека екс-спикерот Трајко Велјановски заради пратеничкиот имунитет кој што го ужива
Веднаш бил пуштен, распитот со него не можел ни да започне, бидејќи прво треба да се направи процедурата да му се симне пратеничкиот имунитет.